Се зборува дека е тешко да се работи со пчели, посебно ако не се погоди годината. Имате ли таков впечаток и што најмногу ви отежнува работата? Временските услови се тие кои што го одредуваат обемот на производство или не? Точно така. Оваа година е класичен пример за тешка и непогодна година за пчеларството. Се сретнавме со исклучително тешка година. Значи, во последниве 15 години, мислам дека немало по непријатна или полоша година, како и за пчелите, така и за пчеларите. Од аспект на слаби приноси, слаб развој на пчелите, на што се должи тоа? Се должи на непогодните временски прилики. Да се биде добар пчелар, не значи само да се извадат големи количини на мед. Туку треба да знаете како да работите со пчелите, меѓутоа треба да знаете до одреден степен и да ја читате природата. За жал, оваа година, месеците мај и јуни, беа исклучително суви и со исклучително ниска температура, значи под температурниот минимум. Сето тоа се одрази за слабо медопродуктивност на медоносните билки, така да не беа посетувани од страна на пчелите. Ние сведоци сме, пример ќе го земаме багремот како едно од помедоносните дрва. Секоја година цвета, меѓутоа не секоја година ги примамува пчелите за да дојдат да го соберат некој. Има ли купувачи? Ај вака се. Јас сум од самите почетоци на овој фестивал и еден од организаторите, член на Пчеларското одржение Матица на овој фестивал. Кога пред 16 години, кога сакавме да го организираме ова, имавме идеја и не само продажба, туку еден вид едукација и промоција не само на замедо, туку на сите пчелни производи. Ако може да направиме сега еден пресек во изминативе 16 години, може да се забележи дека купувачите имат поголема желба да го купат медот од самиот пчелар, отколку во маркетите, што всушност и беше една од нашите цели. Че во околните држави, нашиве соседниве држави, цената на природниот мед купен од пчелар е над 10 евра.